Кратки најави за денес. Патот до Европската Унија е како Джиро ди Италија. Има потешки и полесни делови, кажа италијанскиот амбасадор Силвестре во интервјуто за ТВМ. Во туристичко Вевчани недостасуваат сместувачки капацитети. Водреден инспекцијски надзор на Буково. Пожарот на депонијата се гаси и со дрон. Културен бран и оваа година ќе го заплисне Пештани. 38-ма интернационална уметничка колонија Демрца 2023. За најавените и за останатите настани од денес, ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес тропски ден, сончево и многу топло време со дневни температури високо над повеќегодишниот просек за овој период од годината. Максималната достигна 33 степени Целзиусови во Охрид. Утре над најголем дел од Европа умерено облачно и нестабилно со дожд, грмотевици, локално засилен ветер и услови за појава на невреме, но и со продор на постудена воздушна маса. Дожд се очекува во западна, централна, северна и североисточна Европа, над Апенинскиот и Балканскиот полуостров. Во останатите делови сончево и топло време. На север на Балканот утре умерено облачно и нестабилно, врнежи од дожд и грмотевици со засилен ветер и појава на невреме. Во останатите делови од полуостровот сончево и топло. Максималните дневни температури на Балканот од 21 до 39 степени. Во Македонија во петок тропски ден, сончево, ветровито и многу топло време со јужен и југоисточен ветар со брзина и до 15 км на час. Минималните температури од 14 до 24, максималните дневни температури во Македонија од 32 до 40, УВ индексот со вредност 9. Во Охрид во петок тропски ден, сончево и многу топло време со слаб југозападен ветер. Утринската 19, дневната 34. Во сабота сончево со локална облачност и топло време. Попладне и вечерните часови умерено облачно и нестабилно со дожд, грмотевици, како и услови за појава на невреме. Минималната 18, дневната 32 степени. Во недела и понеделник свежи утра. Температурите 15, односно 13, а во текот на денот сончево и топло време со 27, односно 28 степени максимална дневна температура. Брз кредит не значи скап кредит. Да, добро слушнавте. Аплицирајте за најповолните онлайн кредити со износи од 10.000 до 180.000 денари и рок на отплата до 30 месеци. За повеќе информации посетете не во центарот на Охрид или аплицирајте веднаш на manimax.mk. Manimax, ваш доверлив финансиски партнер. Витаминка, вистинскиот вкус на ова лето. Ново лето, нова доза промоции, забава и највкусни Витаминка производи како дел од летните промоции на Тамаро и Супер Радио. Ова лето, подгответе се за Витаминка Челендж, промоции и презентации пред најголемите Тамаро маркети и секојдневни награди на Супер Радио. И ова лето, Витаминка го носи вистинскиот летен вкус. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ.
Расте бројот на туристи во општина Вевчани, а со тоа и потребата од сместувачки капацитети. Општината во генералниот урбанистички план предвидува изградба на неколку хотелски капацитети, а веќе имало и заинтересирани домашни и странски инвеститори. Во Вевчани оваа сезона најбројни се гостите од Холандија и Полска, но и домашните туристи. Вевчани се поатрактивна туристичка дестинација. Расте бројот на туристи, а со тоа и потребата од поголем број сместувачки капацитети. Општината го работи генералниот урбанистички план во кој предвидува повеќе локации за изградба на хотели, а веќе има заинтересирани домашни и странски инвеститори. Во процес сме на донесување на генералниот урбанистички план каде што се предвидени. Нормално тоа зависи од инвеститорите, од приватните инвеститори. Има заинтересирани инвеститори, не само за сместувачки капацитети, имаме заинтересирани за лесна незагадлива индустрија. Во Вевчани има голем број угостителски објекти, но за гостите да може да се задржат на повеќе денови, не достигаат сместувачки капацитети. Фалат сместувачки капацитети, така да во одредени периоди во летно време на росите за карневалот, сместувачките капацитети се мали да и приносите гости. Во Вевчани најбројни оваа сезона се гостите од Холандија и Полска, но и домашните туристи. Изворите, рестораните, местата за одмор, делови од историјата, од традицијата, она што не се запознати преку интернет или преку нивни пријатели, прашуваат за детали за живењето на Вевчани или за историјата. Вевчани стана првата зелена дестинација во земјава и активно работи на одржлив туризам. Во општината нема ниту еден хотел, има само неколку вили, етнокујки и апартмани. Државниот инспекторат за животна средина информира дека е направен вонреден инспекцијски надзор за опожарување на нестандардната комунална депонија Буково во Охрид. Општински областен инспектор за животна средина од Охрид извршил вонреден инспекцијски надзор во нестандардната комунална депонија Буково Охрид во врска со опожарување на депонираата, информираат од Државниот инспекторат за животна средина. Службите на јавното предпријатие Охридска комуналец од Охрид го санираат опожарениот дел, а во неколку наврати интервенирала и против пожарната единица на градовите Охрид и Ресен. Депонијата со механизација се затрупува со земја и се гаси и со беспилотно летало дрон со течна алга, а до самозапалување е дојдено поради високите температури и излегување на метанскиот газ. Состојбата се следи интензивно на терен од страна на инспекцијската служба и укажано е да се вклучат сите расположливи капацитети, како човечки, така и механизација, за санирање на состојбата, а во насока на спречување на потамошно загадување на воздухот и животната средина и заштита на здравјето на луѓето. Државниот инспекторат за животна средина е во перманентна комуникација со општинскиот инспекторат од Охрид и јавното предпријатие Охридски комуналец. Културен бран и оваа година ќе го заплисне Пештани. Сите уметности, ликовна, книжевна, музичка и драмска ќе бидат споени во една целина, велат организаторите. Во недела на 6 август во Пештани ќе започне годинешното културно лето. Манифестацијата Културно лето Пештани стана традиционална и годинава ќе трае 6 дена. Сите уметности, ликовна, книжевна, музичка и драмска ќе бидат споени во една целина. Посетителите ќе можат да уживаат во миксот од серенадите, сериозната и народната музика. Исто така присутните ќе бидат почестени со поезија и проза, како и со доза на хумор, велат организаторите. Свеченото отварање ќе биде на 6 август со почеток во 20 часот и 30 минути на самиот брег во центарот на Пештани. На 7 август од 20 часот ќе има гастрономска вечер, каде присутните ќе можат да вкусат од прекрасните традиционални јадења од езерското крајбрежје. Од 8 до 11 август со почеток во 17 часот ќе се реализира сликање и цртање на зајдисонце, како и изложување на ракотворби од културната работилница. Манифестацијата ја организира и реализира граѓанското здружение Арте Азура со поддршка на општина Охрид. 38 интернационална уметничка колонија Дебрца 2023. Годинава, најстарата ликовна колонија во Македонија е посветена на нејзиниот основоположник, неодамно починатиот педагог и ликовен уметник Ѓоргија Целески.
Во сабота на 5 август во селото Белчишта, општина Дебарца, во 19:30 часот свечено ќе биде отворена 38-та интернационална уметничка колонија Дебарца 2023. Годинава најстарата ликовна колонија во Македонија е посветена на нејзиниот основоположник, неодамна починатиот педагог и ликовен уметник Ѓорѓија Целески. Свеченоста на која е предвидено ликовно изненадување ќе се одржи во уметничката галерија која е отворена во 1985 година, а обновена во 2005 година. На интернационалната уметничка колонија Дебарца 2023 година годинава ќе творат 10 ликовни уметници и тоа: маестро Јордан Манасиевски, маестро Ставре Димитров Стадим, маестро Запро Запров, Војдан Запров, Натали Николовска и Андре Антевски, кој е најмладиот учесник на овогодинешната колонија. Од странските автори ќе творат Леетив Намдак Жанчивин, Мистер Ли, монголскиот конзул, Петар Белјашки Бугарија, Велислава Пошгорска Бугарија и Светлана Солодова Русија. Интернационалната уметничка колонија Дебарца завршува на 13-ти овој месец. Колонијата има најбогат фонд уметнички дела во земјава и располага со над 700 ликовни дела од врвни уметници од Македонија и светот, што представува непроценливо македонско и светско културно наследство. Големиот интерес за учесници од целиот свет најдобро зборува за реномето кое го има оваа колонија, како и посетеноста на изложбите. Француска вечер на Охридско лето со пијано дуото Дезомбре Леклер. Француската вечер на 63-тото Охридско лето вечерва од 21 часот во црквата Света Софија ќе донесе концерт на 4-рачно пијано со дуото Дезомбре Леклер. Тие ќе изведат класични композиции од Форе, Дебиси, Равел, Леклер и Пуланк. Француската вечер на фестивалот Охридско лето се одржува со поддршката на Францускиот институт во Скопје. Градоначалникот Пецаков оствари работна средба со италијанскиот амбасадор Силвестри. Амбасадорот на Италија, неговата екселенција Андреа Силвестри, денес оствари средба со градоначалникот Кирил Пецаков. Тие разговараа за туристичката сезона и можноста за промоција на туристичката понуда на Охрид пред италијанскиот пазар. Соговорниците взаемно се согласија дека пилот проектот за изучување на италијанскиот јазик во основните училишта помина одлично и затоа се планира оваа година тој да се надогради. Амбасадорот истакна дека ќе вложи напори за повторно активирање на авиолинијата од Охридскиот аеродром до Италија. Во рамки на посетата, амбасадорот, во присуство на градоначалникот, членови на фамилијата и пријатели на господјата Франка Винчензи Маркулеска и додели орден за заслуги Звезда на Италија. Во продолжение следува интервјуто кое ТВМ го направи со амбасадорот на Италија во Македонија, Андреа Силвестри, кого го запрашавме во врска со активностите меѓу двете земји во 3-децениска дипломатска соработка. No, thank you. I'm very glad of this opportunity, this interview, and also for this question. Actually, next 16th of December we will celebrate this 30th year, but we already started with a long program of events to celebrate this, and I have no problem in saying that our relation is really excellent in every field. All over these years, we cooperated a lot. In the political field, you know that Italy has always been a consistent advocate of Euro-Atlantic aspirations of North Macedonia. Had always this idea, we never changed it. And also the new government led by Giorgia Meloni is very active in this regard and ready to support. And just to mention one milestone, one recent milestone, last year in September we had an official visit of our President Sergio Mattarella, paid an official visit here. I think this was very important, not only from a symbolic point of view, but also from points of view of the contents of our cooperation. But our cooperation is not only in the political field. By the way, recently in Brindisi there was a meeting of ministers of foreign affairs convened by Minister Tajani with the Minister of the Corridor 8, so of Italy, Albania, North Macedonia and Bulgaria. Also to give a political dimension to this cooperation at a regional level. I was saying that on the top of this cooperation we have excellent economic relations. We may discuss it
following. We've always been among the main partners in trade, in investment, and we'll continue to do so, but also in culture. We are doing a lot over these years. We made many events for music, cinema, and also language, university and language. We are very active in promotion of Italian language. I'm very happy that here in Ohrid the Italian language is taught in the high school, in the gymnasium, and there will be new classes open also to study Italian in the primary school. That's excellent news. This will help us also for tourism, I think. We don't have to forget that also at social level there is an important Macedonian diaspora in Italy, also coming from this region, around 100,000 people, and now we are in summer and you see many of them coming back, visiting families, and I think there are excellent bridges to develop further our cooperation. Амбасадор Силвестри, Италија е еден од нашите најсериозни партнери кога станува збор за извозот, заедничкиот вкупен волумен на извоз помеѓу двете држави изнесува нешто повеќе од 700 милиони американски долари и особено сте важен партнер кога станува збор за извозот на македонските посебно земјоделски производи со оглед на тоа што македонските земјоделски производи се најбарани на италијанскиот пазар. Дали може да се надеваме дека соработката на ова поле ќе продолжи и во идно? Sure, sigurno. You mentioned the figures. I'm pretty happy to say that last year we had an increase of nearly 20% in comparison to 2021, so excellent, but also the data of this year are pretty encouraging. With industrial cooperation, mechanics, also agriculture. You have excellent agricultural products. I may witness. I've been here for 2 years and a half. You have excellent peppers, apples, also the wine. I'm an Italian. I have no problem in saying that. You can recognize it. Yeah, very good wine. I think what we try to do is also to support you as the Italian embassy and develop the institutional support for this production. Sharing our experience, for instance, in geographical indications. We made one event together with your Ministry of Agriculture because Italy is the first country in the world for a number of geographical indications in Europe and in the world. And this could be a way to enhance the added value of your products and to sell them at a better price. But this is just one example, and for sure we intend to continue this field. We signed a memorandum of cooperation, and we have there is a twinning program financed by EU, led by Italy, on plant health, which is also important. And this is a part of this cooperation that will continue and increase in the future. Значајна е соработката на полето на културата, уметноста, образованието, науката. Во текот на минатата вечер има охриѓани туристите можност да уживаат на италијанската вечер во рамки на фестивалот Охридско лето. Во звуците на прекрасниот тенор на Джани Лечесе и на Екланд Хасан на пијано. Дали ќе продолжи соработката на овие полиња? For sure. First of all, I would like to thank you for quoting last night because it was really successful. We had the pleasure to celebrate the Italian evening on the Ilinden, so this was also a very important occasion. And we have this exhibition of two maestris singing, performing classical areas of our lyrical tradition, but also classical Napolitan songs and pieces, well-known pieces
for movies, for cinema, composed by Italian composers such as Ennio Morricone and Nino Rota. And this was very much appreciated by the audience. We had 220 people. They were all very enthusiastic about this performance, and this was very good. We've always been partners of Ohrid Summer Festival, and we will continue to do so in the future. We don't have only music and opera, but also during the next months we will have exhibitions. We will have university cooperation. There's a lot, also in science. Many universities are doing exchanges, there are scholarship and so on. We will have also a stamp by Makedonski Pošta about 30 years of national celebration, and we did this also through a competition by Macedonian designers here. So they can participate with They participated, they presented one draft. We selected with the Macedonian Post together, so this will be a symbolic. We will also prepare a book about 30 years to recollect all the moments we had in the past, and also we will have an exhibition on that. But all in all, we will have some 20 events prepared by the embassy together with the local partners, and we are very happy about that. Со меѓувладината конференција ги започнавме оние предпристапни преговори за влез во Европската Унија, и сега од наша страна она што треба да направиме се измените на уставот, оние амандмански измени кои што треба да ги направиме. Што според вас како дипломат би била насоката која што нашата држава би требала да ја преземе во периодот кој што ни предстои во ова обкружување, политичко обкружување во кое што се наоѓаме? Well, since last July, you are in a new phase. I mean, you are no more a candidate country, but a negotiating country. So we are in a new phase. We are, since then, the screening of the legislation is going on to have a more precise picture of what should be done, what kind of adaptation should be done in order to go on in every field. And there is also, there has been the presentation of these constitutional amendments that would extend the number of communities. You have already 7 communities in the constitution. There will be 13, like in other countries. This would also accommodate one element of the compromise which was reached last year. And what I mean, now you are in a path, the path of accession. The path will be long, it's not one shot, it entails several stages, like the Giro d'Italia. Yes. Some of them will be more difficult, some will be easier, and some will be easier. But the path is there. The rule is there. This cannot be changed, neither for good, neither for worst, because it has been agreed by 27 member countries. So one member country cannot ask to add new conditions and so on. So we do understand now there is a constitutional debate. We do respect it, of course, because it's a sovereign choice. We hope that in this occasion and also in the future there will be consensus by all political parties in this path towards the accession. I mean, it's a completely free process, of course. So the rhythm is up to you. Of course, we do hope that this will be done soon. The sooner, the better, as it is said. But in the end, this is in the hands of MPs, and we do hope that this will go in the best way. Ви благодарам за ова интервју, амбасадоре Силвестри. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот.
2 лица загинаа, околу 166.000 домаќинства во префектурите Окинава и Кагошима во југозападна Јапонија останаа без електрична енергија откако тајфунот Канун ги зафати овие области. Бурата се движела кон северозапад во источно Кинеското море со брзина од 222 км на час, соопшти Јапонската метеоролошка агенција. 2 лица загинаа во Окинава, популарна туристичка дестинација на 1600 км југозападно од јапонскиот главен град Токио, објави локалната телевизија НХК. Вкупно 41 лице е повредено во префектурите Окинава и Кагошима. Аеродромот Наха, кој се наоѓа во главниот град на Окинава и главната порта кон популарната туристичка дестинација, денеска продолжи со работот како беше затворен 2 дена. Откажани се 304 летови, соопшти Јапонското министерство за транспорт. 9 лица загинаа, 2 полицајци се ранети во престрелка за време на полициска рација во фавела во Рио де Жанеиро. Најпрво пукале осомничените криминалци во населбата Вила Крузеиро, при што биле повредени полицајците кои возвратиле. Предходниот ден 16 лица беа убиени во полициска операција во крајбрежниот град Гура во соседната држава Сао Пауло, најголем број жртви убиени во рација од 2006 година во оваа држава. Протестите поради полициската бруталност во бразилските фавели доведоа до воведување полициски камери во одредени држави, особено во Сао Пауло, а бројот на убиства од полицијата во Сао Пауло падна на 256 во 2022, што е намалување за 61% од 2020-та пред да бидат воведени камерите. Украинската воздушна одбрана во текот на претходната ноќ собори околу 15 беспилотни летала кои се движеа кон Киев, изјави утрово шефот на воената управа на Киев Сергеј Попко. Украинските сили откриле и уништиле околу 15 воздушни цели во близина на Киев, навел Попко на Телеграм, додавајќи дека станува збор за експлозивни дронови од типот Шахет. Според моментално достапните информации, нема жртви или штети во главниот град. Воздушниот напад 820 поред во Киев од почетокот на руската инвазија во февруари 2022 траеше 3 часа. Кинеските регулатори предложиле правила според кои лицата помлади од 18 години ќе може да поминуваат најмногу 2 часа дневно на своите телефони. Државното регулаторно тело за сајбер простор објави дека сака на малолетниците да им се забрани пристапот на интернет преку нивните мобилни телефони од 22 часот до 6 часот наутро. Според предложените правила, корисниците на возраст од 16 до 18 години би можеле да поминуваат 2 часа дневно на мобилните телефони. Децата од 8 до 16 би добивале 1 час, а децата до 8 години би имале само 8 минути дневно. Предлогот доаѓа откако кинеските власти се повеќе се соогрижени за стапката на кратковидост и зависност од интернет кај младите луѓе и ја нагласува желбата на Пекинг да врши поголема контрола врз дигиталниот живот во Кина. Предлогот на регулаторот е продолжение на полицискиот час на владата за играчите на онлайн видеоигри на возраст под 18 години воведен во 2021. Од 2019 платформите за споделување видеа како Билибили, Куаишу и BitDance нудат тинејџерски режими кои го ограничуваат пристапот на корисниците до содржината и времетраењето на користењето. Апликацијата Douyin, слична на TikTok, им забранува на тинејџерите да користат повеќе од 40 минути. Го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за довербата. Имајте пријатен ден.